Пожарот во кој се пепло са кафеаната Мичка најверојатно е подметнат. МВР се уште ги истражува причините за пожарот, кој што избувна синоќе околу 3 часот по полноќ во една од најпознатите кафеани што се наоѓа во Дебармаало. Сепак, кои се официјалните причини, ќе покаже истрагата. Овој шут зад мене е се што остана од синокешниот пожар кој извовнал некаде околу 3 часот по полноќ. Добрата вест е што нема повредени. Околните жители се уште во шок и неверување од силните огнени јазици кои ги разбудиле и вознемириле. Од некогашната кафеана Мечка остана само пепел. Инвентарот е целосно уништен, а пожарот не се пренел на соседните куќи поради брзата интервенција на противпожарните екипи. Околните жители раскажуваат за огнената стихија која ги разбудила среда ноќ, при што морале да ги напуштат своите домови за да се спасат. Погледна само, слушнав нешто така, пука нешто лиш, пукање, мислам на стакло или на нешто што знам. И видов голем блесок надвор. Искочив на тераса, ова пламенот беше фатен навака. Среќа што некој ветер од таму, па огромен пламен натака беше фатен. Овде кај беше колата и на внукот тука колата беше. Така да едва и со една крпа на глава и капа, искочив за да ги тргнам каблите беа на ова. Велат и други жители дека било стратно, дека... Многу јак пламен имаше многу од оваа страна највише. Од овде кај, мислам, овој дел почна. А бидејќи со најлони, тоа многу зафати. 8 противпожарни возила, речи си, 2 часа се справувале со огнот. Од запалените улични кабли изгореле и неколку возила.